Тесла ја зголемува цената на својот електричен кросовер модел Ипсилон во голем број европски земји на 22 март за околу 2000 евра. Тоа следи по најавата на компанијата дека од 1 април во Соединетите Американски Држави ќе ги зголеми цените на модел Ипсилон за дополнителни 1000 долари. Само пред две недели на американскиот пазар Тесла ги зголеми цените за 1000 долари. Ваквиот потег од компанијата го оправдуваат со намалената побарувачка на батериски електрични возила на глобалниот пазар и обезбедување на континуирано производство. Маргините на заработка на Тесла беа пореметени од ценовната војна со ривалите што започна пред повеќе од една година. Во јануари, Тесла предупреди на забележително помал раст на продажбата оваа година. Сега фокусот е на производство на првиот евтин модел кој го носи кодното име Редвуд.